чамци, рибари, трски за риболов, зимска разгледница од Дојран. Доаѓањето на водата во езирото разбуди нови надежи. Дојранските мандри заживеа, а рибарите и кормораните повторно ја започнаа секојдневната езерска игра. Спортските риболовци велат риби има доволно, но потребна е поголема заштита на езерото. Ово езерото беше во умирање. Верикет на бушотините заживеа и езерото. Шо повеќе почистителни станици, по-добро е и за нас, и за езерото, и за рибниот фонд, самата флора и фауна што е во езерото. Во последните години туристите се вратија во Дојран. Само лани во време на пандемија биле реализирани 180.000 ноќевања. Во летните месеци градчето со околу 3.500 жители одеднаш станува простор каде на едно место ќе се најдат и по 20.000 луѓе, а пречистителната станица нема капацитет за толку корисници, велат надлежните. Пречистителната станица во Дојран е пуштена во употреба во 1989 година. До овој момент ги обслужува трите населени места покрај Дојранската ривиера: Стар Дојран, Нов Дојран и Сретеново. До сега два пати е реконструирана, но и натаму се потребни средства за нејзино осовременување. Годинава нова реконструкција на пречистителната станица и подобрување на квалитетот на езерската вода ќе се прави со владени пари. Обезбедени се 45 милиони денари. За сега во функција е само едниот блок, а причистените води што се испуштаат во езерото се од втора и трета категорија. Во прва фаза би било секако вложување во посовремена технологија на причистување, кое што ќе генерира пониски трошоци за електрична енергија. Тоа е приоритетот во фаза ние, исто така ставање во функција на уште еден блок, значи ово е пред нас, кој што е застарен и надвор од употреба во моментот, значи работиме само со еден блок. Само 60% од општината е покриена со канализацијска мрежа. Проблемот се пробликува речиси 3 децини откако изграден главниот колектор. Се уште делови од Стари Нов Дојран се без канализација. Во септички јами удати фекалиите од околните села Николеќ, Фурка, Црничани. За оваа година исто така се планирани доста финансиски средства за изградба на нови канализациони краци, што во Нов и Стар Дојран, исто така и во другите населени места, односно селото Фурка и село Црничани се офатени. Во топлиот Дојран се зголемува и бројот на издавачи на соби, се градат и викенд куќи. При категоризацијата приоритет е сместувачките објекти да бидат приклучени на канализацијската мрежа. Кога настојуваме да се издадат овие, да се регистрираат овие лица како издавачи, приоритет е она објекто да биде приклучен на таа секундарна канализација, нормално за да се подобри животната средина. Со соодветно третирање на фекалиите од доматинствата и сместувачките објекти се очекува почиста животна средина во Дојран.